Иако бројките на ново ковид диагностицираните пациенти се особено загрижувачки последните денови, министерот за здравство доктор Венко Филипче упати порака до јавноста дека здравствениот систем и со овој бран добро се справува. Тој посочи дека и покрај големиот број на нови случаи на ковид-19, нема пациенти кои што се јавуваат во болниците, што значи дека поголем дел се со лесна клиничка слика. Во Скопје, каде една поголема екипа, практично составена од пет тимови, работи на терен во повеќе скопски општини. Тоа значи дека добар дел од пациентите остануваат дома и ни дава за право да кажеме дека здравствениот систем и со овој бран добро ќе се справи, има сосем доволен број на болнички кревети, кадар во болниците, респираторни машини. Министерот доктор Венко Филипче особено внимание посвети потенцирајќи дека во оваа борба сме сите заедно. И дека зависи и од здравствениот систем, и од контролата Министерство за внатрешни работи, и од граѓаните, и секако други институции и сектори во држава. Тогаш кога во здравствениот систем идентификувавме проблеми, интервениравме и со инспекторати, и со комисии, и етичка комисија и така натаму, оние проблеми кои што се јавија при прием на пациенти во Охрид. Јасни се ингеренциите на Министерство за внатрешни работи кога станува збор за масовни собери, кога не се интервенираше, а можеше да се спречат. И тоа е сериозен ризик. И на крај граѓаните за оние работи, како што ниту една институција не може да ги контролира, а тоа е совеста кога станува збор за домашни собери и тука имплементација на превентивните мерки. Значи, ние мора сите да сватиме дека сите сме во оваа работа. Ова е последни бројки, не треба да дозвола да сега завладее некаква летаргија или да се обесхрабриме. Напротив, ние и од ова ќе излеземе. Ама мора да знаеме дека сме сите одговорни за оваа работа.